Добро утро, почитувани гледачи. Добро дојдовте и во денешното издание на емисијата Фактор здравје. Темата е најчести нарушување на функцијата на тироидната жлезда. Зошто се јавуваат, кои се симптомите, како се диагностицираат, каков е третманот и колку и зошто е важно редовно да ја проверуваме контролата на тироидната жлезда. На оваа тема разговараме со доктор Наташа Башуровска-Маринческа, специјалист интернист од Промедика Медикал Центар. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, ви благодарам на поканата. Како вовет на самиот почеток, колку е честа како патологија нарушената функција на тироидната жлезда и во вашата секојдневна паракса? Колку се соочувате и кога доаѓаат пациенти па откривате одредено нарушување? Доста е честа. Да речам, статистички гледано, на секоја четврта, петта жена, значи женскиот пол е малку позастапен, да, и диагностицираме некакво заболување или промена во структура или во функција на тироидната жлезда. И важно е да се напомене дека во сите возрастни групи може да се диагностицира ова заболување, значи во помлада возраст, во средна возраст и кај повозрасните пациенти. Така, и затоа велиме, треба почесто да зборуваме или пак подигнување на свеста за важноста на тироидната жлезда ќе значи ако забележиме некој симптом, навреме да посетиме лекар, така, да се диагностицира навреме за да и се почне со третман. Идеално би било и да немаме симптом еднаш годишно да си провериме нели како работи или дали има некоја промена, но да, доста е битно да се прави скрининг на заболувањето. Така. Менталитетот наш, одиме ли на лекар кога не ни е ништо, кога не чувствуваме или пак ќе треба чекаме нешто да се случи па тогаш? Па најчесто да, чекаме да имаме некој симптом па да се јавиме на преглед. Така, да. За најчестите нарушувања зборуваме на тироидната жлезда, а веднаш по рекламите продолжуваме и со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, повелете, јавите се, поставете прашање за да добиете совети, препорака. Со доктор Наташа Башуровска-Маринческа, специјалист интернист од Промедика Медикал Центар, зборуваме за најчестите нарушувања на тироидната жлезда. Доктор Наташа, анатомијата на тироидната жлезда, каде е сместена, колкава е големината и која е нејзината функција, она што е најважното? Така, тироидната жлезда е дел од ендокриниот систем. Таа е жлезда со внатрешно лачење. Сместена е во предната средина на вратот. Таа е сместена зад штитовидната рскавица, т.е. народно познато дамовото јаболко. Се состои од два лобуси, десен и лев лобус, и средина која што ги поврзува и се вика истмус. Има изглед на пеперутка. Зошто е битна? Затоа што лачи два хормони. Тие се Т3, триодотиронин, и Т4, тироксин. Во циркулацијата во крвта, тие движат сврзани со протеински носач, но движат и слободни. И најчесто, кога испитуваме крв, ги испитуваме слободните форми, т.е. FT3 и FT4. Важно е да напоменеме дека за колкаво количество на тироидниве хормони ќе се излачува, влијае или тој процес го води хормонот ТСХ, кој што се синтетизира од хипофизата. Тоа е една друга жлезда, која што се наоѓа во самиот череп. Така, да. Учествува тироидната жлезда во, речи си, метаболизмот на секоја клетка телото. Да. Зошто е толку важна функцијата? Важна е затоа што учествува баш во метаболизам, но ако разглабаме на протеини, масни и аглехидрати, тоа се основните продукти нели кои што ги внесуваме преку храната, учествува во перисталтика на цревата, учествува во работата на срцето, т.е. во пулсот и во притисокот, учествува во регулирање на менструалниот циклус, учествува исто така и во други бројни функции, еве на пример и во невролошкиот систем, регулација на сон, регулација на емоции, на расположение. И од тука, значи, одредено нарушување, ако се појави на тироидната жлезда, така, ќе наруши и други некои. Ќе даде промени, може, на сиве овие системи.
така, да, да, да. Да. Кои се најчестите нарушувања или заболувања, како и да ги наречеме така, значењето е да, исто. Да, значи најчести заболувања можеме да ги поделиме грубо во две групи. Так. Структурни и функционални. Структурните се промена во изглед на тероидната жлезда, најчесто во незините димензии, и тоа е кога е, да кажеме, заболувањето гушавост, тоа е струма познато во народот, тоа е кога тероидната жлезда ја ги зголемува своите димензии. Други структурни промени, исто доста чести, се цистични појави и појава на нодуси или чворови. Другата група е функционални промени. Тие се промени во нивото на лачење на хормоните од тироидната жлезда. Доколку имаме намалено лачење, тогаш имаме намалена функција, тоа се нарекува хипотиреоза. Доколку имаме зголемено лачење, тоа се нарекува хипертиреоза. Има и уште една група, тоа е автоимуно заболување на тироидната жлезда и тоа се нарекува тироидитис на Хашимото. Така, да. Веќе имаме и гледачна линија да го слушнеме прашањето и да му дадеме совет и препорака. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро утро. На возраст сум 72 години. Како млада имав и симптоми на висок тироксин. Сега ми се појави пред година дена 90. Случајно ми открија. И сум со стална терапија. Примам по 75 дена, 52 дена. И го контролирам дојде до 11. А немав никакви симптоми. Повише страдам од други заболувања, него од тироидната. Е, сега прашањето е дали мора на мои години да биде тоа нормално до 4. Аха, добро, доволно е ова. Да, секако, останете на линија, само дополнително да ве праша доктор Наташа. Дали Ајде. Имате испитувано антитела? Дали сте Хашимото? Ехо имате направено? Да, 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 све. И тоа ТСК-4 е добро. Антитепо, дали имате испитано? Антителата? Ги имаме испитано, све е окей. Добро, не се покачени, добро. Mm-hmm. Во ред, ова е доволно за да го дадете советот и препораката. Ви благодариме за јавувањето. Да, значи, горната граница за ТСХ, барем така како што напомена пациентката, е петка. И таа е независна од возраст. Значи, ТСХ треба да се трудиме да го симнеме до 5, за да може организмот да функционира нормално, без разлика во која и да е возрастна група. Треба да се потруди, најверојатно со покачување на дозата на еутирокс, да се целна да е 5, под 5, 4. А редовно примање на терапијата? Да, да, секој ден наутро. Контроли на колку време, како се прават? Па најчесто кога поместуваме терапија, качуваме или ја намалуваме, најчесто треба на почесто, значи тоа е на 8 недели. Веќе, да, да, почетокот е така. Кога би добиле некоја добра вредност за ТСХ, тогаш може и на малку подалеку да се контролите на 3, на 6, но тоа се зависи од тоа како пациентот ќе ни изреагира на дадената доза. Така, да. Почитување и применување на терапијата, други некои препораки се даваат за пациентите или индивидуално? Или најглавно и најосновно е терапијата да се пие? Најглавно е наутро, кога ќе станат да испијат терапијата, тоа е теутироксот, и да не ја забораваат. Така, да. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Повелете. Само ќе го намалите тонот на телевизорот, за да можеме и поубаво да се слушнеме. Добро утро. Имам едно прашање до Торкава. Одамна јас имам проблеми со тироидната. Употребувам еутирокс 5 дена по едно цело и сабота и недела по половинка. Е, се ме интересува. Дали како последица од тироидната жлезда може да се има ланинозе, да се има проблем во голтајнето, и уште нешто, ало се заборев што. Аха, така, така, да.
Dobro. I svega da. Treba je po jedna nedela da, ja sam od prilep inače, po jedna nedela svega treba da idemo skuplje za kontrola. Така, добро. Ето ми е прашањето. Да. И кога ќе одите на контрола, повторно истото, нели, ќе го упатите како прашање до докторот кај што одите, меѓутоа сега совети препораки и од доктор Наташа ќе добиете. Имам проблем, значи, со голтајнево да не последица и по некој пат се задавувам, ја денево не оди ни угоре, ни удолу и паника ме лајќа. Имате направено ихо на тироидна? Молим. Дали имате ултразвук на тироидна жлезда направено? Имам секој пат, еднаш годишно одам ми прават. Така, дали има присуство на чворови? Аме, може би има мали некој чворов. Добро, добро. Добро, ви благодариме за јавувањето. Да, ова се едни од симптомите на тироидната жлезда, доколку има присуство на чворови. Еве, како најверојатно случај кај пациентот или доколку таа зголеми многу својата димензија, како при струма може да се јави отежнато голтање. Значи, си е во склоп на самото заболување. И другиот симптом кој што го напомена, тоа е студените ноги. Да, значи, тироидната жлезда влија и врз терморегулацијата. Тие што се со хипотиреоза, пошто еутирокс пие хипотиреоза, ето тоа третманот за намалена функција, нив им надвор и да е топло, нив може да им студи. За разлика од тоа кај хипер, кај зголемената функција, тие пациенти се препотуваат. И премногу жештина, веројатно, да, чувствуваат. Да. Така, да. А овие проблеми со голтањето што ги има, се надминуваат тие или пак едноставно, повторно, детални испитувања, да, дополнителни да, проверки. Морам да видам ехо наодот, каков е колкави се, дали притискам на структурите од позади, за да можам да одговорам дали би се надминала. Така. Да го слушнеме и следниот гледач, голем е интересот, што укажува на тоа да, дека често, е чест проблем, честа проблематика. Повелете, добро утро. Само малку погласно ќе ве замолам, за да можеме убаво да се чуеме. Добро утро. Добро утро. Да ја прашам докторката, голем поздрав до емисијата. Благодариме. И до сите. Ми открија намалена тироида. Пием тироксина, ако ќе го пием тироксинот, јазикот ми се суши и ме удира во очите, како да губам вид. Немам чворови. ТСХ ми е 3,730, ФТ4 ми е 1,4 и ФТ3 ми е 4,1,3. Грешка прочитав, извинете. ФТ4, не гледам добро, 1,4, ФТ3 ми е 4,13. Добро, кој лек рековте дека го пиете? Еутирокс од 25 милиграми. Добро. Доволно е ова, доктор Наташа. Да. Добро, ви благодариме за јавувањето. Да, значи тироидната жлезда влие, но најчесто при хипертиреоза се тие промени, влија и врз очните јаболка. Како да кажам, може би ете пациентите забележале некој малку по испакнати очи, тоа медицински се вика екзофталм, кај што очните капаци не можат да ги покријат очите, од самото тоа се јавува сувост на очите, може да предизвика, нели, нарушувања во видот и слични, но почесто ова заболување кај мажите, екзофталмот, нели, испакнатите очи како последица од заболувањата на тироидната жлезда и сепак почесто кај мажите. Но да, може да предизвика промени и во видот. Посекако мора да посети и учен лекар за да види, да исклучи да не има некој друго заболување. Така, да. Добро утро и за следниот гледач. Повелете. Ало. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Сакам да ве прашам, Имав еден стрес. Да, знаете, не успеваме убаво да ве слушнеме. Ајде намалите го тонот на телевизорот, за да можеме точно... Имав еден стрес пред 3 години, имам 69 години
и од тогаш што јам имам хипо. До тогаш не сум имала никаков проблем. Овај пијам тероксино 75, са најле го пијам тоа. Имам мала цистичка, одам на 6 месеци на контрола и овај тој ле го пијам. Сега ми се параметрите во ред, само тие што се, како се викаат, овај ми се покачени едно 200, мислам имам. Не тоа, тој 4, не знам како се вика. Антителата, најверојатно. Антителата. Е, сега имам проблем, пијам компренеса од лекови, пијам сеја поново, пошто така има стрес некој мажот почина, а центра почна сеја 2 месеца да пијам. А осечам, докторке, сувост во устата, ова отпорано осечам, значи некогаш ми се јавуваше, како сум јадела бруча супа. Значи, после почна јазикот, исто се, а секој са бајле сува уста, огин во јазик, во грло. Дали може ми од лековите да ми кажете? И дали нешто посебно храна треба да јадам? А, овај, исто имам, са не знам, порано добив исто после ова, добив кандида на јазик и имам кандида во плунка имав. И са, дали тој огин ми од тероида или... во јазикот и во плунката има кандида. И од тогаш еве 2 години се така ми е, се лечи, ми крече кандидата. Дали ова ми е од ова што е, ми е хипо, мислам? Дали може да ми кажете и некои витамини, дали треба да пијам нешто вака? Аха, и дополнително нешто во исхраната. Ви благодариме за јавувањето. Така, значи, конкретно симптоми веш, кои што се од јазикот кај пациенткава не се поврзани со хипотиреозата, најверојатно би требала да доиспита некои други системи, како гастроинтестинален тракт, желудникот, да види вратна кичма, може би енервација, нели, на самиот јазик, но и кандидата која што има... Аха, и доста, на јазикот и во плунката, така да, рече? Доста, да, влијае врз рецепторите за вкус. Така да не е поврзано ова со како симптом на тироидната жлезда. Така, дополнително изследување на некои други системи, да. Така, да. Значи, суплементација понос на тироидната жлезда, да, може да се користи. Најчесто препорачуваме селен, кој што е суплемент, да се разбереме. Да. Значи, не е третман, да. Подпомага во самата функција, но не лекува. Значи, може да се пие селен. Исто така и витамин D е убаво да се пие, но за да препорачаме витамин D, најдобро е прво да се испита колку е, нели, во крвта, па после тоа да се титрира. Така, да се знае во колку интернационални единици така, да биде. Го спомена стрес од гледачката, дали јас така слушам? Да, тој може да е еден од причинителите, така, па за нарушување? Најглавен, последно време најглавен причинител за заболувањата. Така, така. Сите живееме во стресно време, може би и затоа веќе сме поподложни на овие нарушувања. Кога ќе почнеме да ги објаснуваме така зголемината, намалината и Хашимото, од каде да почнеме, од хипертироидизам? Може, да. Во смисла на симптомите, дијагнозата и третманот. Хипертироидизам е зголемена функција по однос на, значи, испитуваме лабораториски анализи таму. По однос на како се движат хормоните, кај хипертиреоидизам, ТСХ, хормонот, треба да е низок. Но ФТ4 треба да е покачен. Од страна на симптоми е со кај пациентите има намалување на килограмите телесна тежина и тоа треба да биде многу килограми за краток временски период. Потоа може да се јави диареа во повеќе пати во текот на денот, кој што, нели, последователно се води до дехидратација. Може да се јави, може да се јави тремор на дланките, може да се јави постојано препотување. Може да се јави кај жените во репродуктивна возраст нерегуларност на менструалните циклуси. Може, нели, напоменавме од еден пациент предходно, може да се јави промена во терморегулацијата, во чувството на студ или топло. Најчесто на овие пациенти име топло. Исто така може да се јави несоница, тие се повознемирени, понетарпеливи, накратко тахикардични, тоа е од страна на срцето, нели,
Да. Како симптом, најчесто се овие симптоми за зголемена функција. Како забрзано да функционира телото и организмот. Да, кој така? Што не можеш да го контролираш. Така, така, да. Однатре, како да доаѓа. Така, да. Тоа се симптомите, начинот на диагностицирање, третманот кај зголемената функција на тироидната жлеза. Кој е? Диагностицирањето е како за сите заболувања. Значи, убаво е да се направи ултразвук и лабораториски статус на тироиден статус на хормоните, а третманот е различен, тоа се лекови. Едниот лек е тиамазол, другиот е пропил тиурацил и доколку тие не успеат да изрегулираат функцијата и да донесат хормоните во нормала, наредно е зрачење на тироидната жлезда со радиоактивен јод. За среќа, ова заболување во денешно време е малку поредко. Да, да. Многу е почесто, нели, намалената функција на тироидната жлезда, меѓутоа, таа со терапија која што опфаќа една таблета во текот на денот, што треба да ја пиете и само да ја контролирате, така си води човек, пациентот, најнормален живот. Во добро здравје, во оптимално здравје, да само со една таблетка наутро. Да. За намалената функција ќе зборуваме веднаш по следниот блок реклами. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Наташа, намалената функција на тироидната жлеста. Таа е всушност и најчеста, нели, позастапеност кај популацијата. Да, намалената функција се нарекува хипотиреоза, кај неа па обратно. Хормонот ТСХ е зголемен, а хормонот ФТ4 е намален. Од страна на симптоми се обратно од хипертиреозата, значи пациентите качуваат килограми телесна тежина и тоа многу килограми, пак повторно за краток временски период. Има појава на отоци кај хипотиреозата, најчесто се околу очите, на дланките и на подколениците на нозете. Тие пациенти имаат запек. На тие пациенти, ако размислуваме од страна на терморегулација, им студи и надвор времето да е топло, се уште им студи. Исто така, од страна на работа на срцето, тие пациенти можат да бидат брадикардични. Од страна позабавена работа на срцето, кое што си прави дополнителни симптоми, дополнителен терет за целиот организам. Исто така, од страна на нервниот систем, тие пациенти можат да патат од несоница, да имаат промена во расположение, да бидат по-депресивни. Тој тип пациентите со овој тип на заболување, дури и кога ќе влезат од врата, се забележува, така се малку побавни во движење, побавни во размислување. Така да, често е ова заболување. Така да, кога споменавте депресијата, така, мислејќи дека може би страдаат од такво нешто, па се затвораат во себе, а не се свесни дека со само еден обичен преглед, така едноставен, може да се открие дека станува збор за нарушена функција на тироидната жлезда за која што има соодветна терапија и проблемот си се решава. Да, да, па имаме соработка ни со другите гранки, така да некогаш ни препраќаат за како сумнеш за промени во тироидната жлезда и невролозите и психијатрите, гинеколозите, кожните лекари. Аха, така, неоткриена или неконтролирана функција на тироидната жлезда прави проблеми и во процесот на забременување. Да, така? Да, доста и тоа. Често последниот период е отежнато, прави нерегуларни циклуси, интернистички, а секогаш кажувам, има еден стандард за регулација на тироидната жлезда, поднос на ТСХ хормонот, додека па гинеколозите, за да е полесно за бременувањето, одржувањето на бременост, ТСК барат уште понизок да биде, да речам, околу 2, така да, да, имаме мултидисциплинарен пристап треба да има за, за овој тип на промени. Така. И тука е многу важна терапијата. Индивидуално се прави терапевски план за
секој пациент? Така, да, и... да, да, индивидуално, да. Според, според лабораториските, да, анализи. И бидејќи внесуваме хормон. Значи, еутироксот е хормон, кој што го внесуваме во вид на таблета. Јас, така го кажувам, е меѓу најидеалните таблети, е направен така да е најблиско до нашиот хормон, најмногу да личи. Мора индивидуален пристап, бидејќи секој човек е различен и секој човек различно реагира на воведената доза. Така, и после извесен период може да се случи така таа да се намали да или се да остане иста или да, да се зголеми, така? Да, затоа се битни честите контроли, бидејќи титрираме хормон. Така, да. Ама прекин на терапијата, да речеме сега, јас дојдов до ниво каде што ја регулирам функцијата на тироидната жлеза и не морам да пијам терапија. Такво нешто овде не може, бидејќи може би сте се соочиле, да, со пациенти кои посакале или пак прашале дали може веќе дука да престанеме со терапијата. Зависност која е причината, нели, за воведување на еутироксот. Има ретки случаи, најчесто се поврзани со забременување, кај што може да се прекине, нели, терапијата со еутирокс, но во голем процент е доживотен приемот. Пациентот е во еутиреотична состојба, т.е. ТСХ и ФТ4 му се во нормални граници, само затоа што го пие лекот. Без прием на лекот е најверојатно би биле или зголемени, или намалени. Така, да. Следното е Хашимото. Да. Дали тоа најстрашно ни звучи на нас како пациенти, кога на пациентот ќе му речете имате Хашимото, кога ќе речете имате зголемена, имате намалена, може би полесно го прифаќаа тоа, веќе сме сите добро информирани, знаејќи дека со терапијата ќе контролираме. Што со Хашимото? Бидејќи автоимуна, така? Така, да. Бака најкомплицирано име. Да. Има од сиве заболувања. Да. Но не е најстрашно од заболувањата. Тоа е автоимуно заболување. Автоимуните заболувања, меѓу кај што влегува и тироидитисот, се заболувања кај што нашиот организам од икс причини, ајде да кажеме најчесто стрес, почнува да собствениот орган да не си го препознаваат како свој. Го препознаваат, да го спореда мајте, како бактерија, како вирус. И започнуваат да прават така наречена војска за да го уништат. Да. Војската, вака им опишувам и на пациентите, да, на преглед, да, да, за да... Да, да, да го разбереме, така, така најдобро е. Да, таа војска се антителата кои што ги испитуваме. Значи, организмот прави антитела кои што ја напаѓаат тироидната жлезда со цел да ја уништат. Тоест, тие ги уништуваат клетките на самата тироидна жлезда. Со тек на време, на местото кај што некогаш имало клетка, таа веќе ја нема. Со тоа се намалува и функцијата, нели, таа клетка лачела хормон, не постои во глобално од функцијата на тироидната жлезда, започнува да опаѓа. Понос на диагностицирање на Хашимото задолжително се прави ехо на тироидна жлезда, кај што забележуваме промени, ние ги опишуваме нехомогена структура, но вака на пациентите за полесно да им биде, та изгледа како швајцарско сирење, така би стретнали по литература или на интернет, или како изедена од глувци. А на ехо таа изгледа нехомогена, значи полиња на потемна и посветла структура. Од страна на хормони, најчесто на почетокот е еутиреотична состојба. Тоа значи дека се во нормални граници и ТСХ и ФТ4. Со текот на времето, со текот на уништувањето на самите клетки, ТСХ започнува да расте. Во моментот кога ТСХ ќе порасне над 5 интернистички, се воведува еутирокс. И тоа веќе тогаш терапијата е доживотна. Така. И ја контролира состојбата, така? Да, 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 да. Тоа е потребно и необходно за да се за држи да се под функционира, контрола и да функционира. Така, организмот, така, во оптимални граници. Така, така, да. Имаме повторно гледачна линија. Добро утро, повелете. Добро. Добро утро, ве слушаме.
Поздрав до докторката и до емисијата. Ви благодариме. Јас имам зголемена функција на тироидната жлезда. 8 години пијам тирозол. На почетокот пијав по една таблета, а сега пијам три пати неделно по 5 милиграми. Хормоните ми са доведени во нормала, така ги следевме подолго време. ТСХ-та со последната контрола ми е 1,359, а FT4 0,77. Дали тие вредности се во ред да продолжам така со терапијата или треба нешто друго? Добро, ви благодариме. Да, во ред се. Во ред се тие вредности, си се во, може би, кондулна граница, но си се во референтни вредности. И не пие голема доза пациентката. Аха. Три пати неделно по 5 милилитри, не е некоја голема доза. Така да си продолжи со истото. Така да. На колку време треба да ја проверуваме тироидната жлезда? Да, споменавте вие на почетокот дека може и превентивно, не мора само да чекаме нешто да се наруши, а кога ќе забележиме некој од симптомите да не оставаме време да поминува па да одиме на лекар. И зошто е важна проверката и контролата? Да, значи би било идеално веднаш штом се забележи да се јави на преглед, за бидејќи така најбрзо и најлесно би се изрегулирала функцијата. Побрза поставена дијагноза, по веднаш даден третман. Така. И веднаш би му олеснало на пациентот од страна на симптоми. Веќе ако нема симптоми, да, идеално еднаш годишно, и да нема мак, и да немаат симптоми, да направат контрола на тироидната жлезда. Веќе кога се воведува терапија, лекарот преценува за колка временски период треба да се јави пациентот на преглед. Најчесто, секогаш кажувам, доколку воведуваме терапија или променуваме доза, без разлика дали ја зголемуваме или намалуваме дозата на самиот лек, веднаш првата контрола да е за 8 недели, тоа е за 2 месеци. После тоа, во зависност како сме ги изрегулирале хормоните, како ни реагирал пациентот на терапијата, може да е контролата и на 3 и на 6 месеци, но тоа пак се пак зависи од така, повеќе фактори. Да, да. И за самиот крај, бидејќи веќе сме на крајот на емисијата, очигледни се симптомите кај зголемината и кај намалината, како што ни ги објаснивте. Ама кај Хашимото, тие се развиваат бавно, полека, па некогаш може и да, по-неспецифични да бидат. И токму затоа, еве, редовни контроли би биле добри за да откриеме навреме. Да, најчесто Хашимото е случаен аут. Значи, ке видиме промена во структурата на тироидната жлезда на ехо и стартуваме со испитување и со диагностика. Да, долг е временскиот период, пак ќе кажам, зависи од пациент до пациент. Има пациенти кои што во месеци влегуваат во хипотиреоза, има пациенти во години, да поминати неколку години со Хашимото, и поредки случаеви кај што, да речеме, ете, после деценија Хашимото, па тек тогаш се исцрпила самата функција на тироидната жлезда. Така, да. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата. Да. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.